Со над 200.000 дипломирани студенти, 23 факултети, пет научни институти, најстариот универзитет во државата Свети Кирил и Методи одбележува 76 години постоење. Ректорката Билјана Ангелова уверува дека нивната мисија претставува темел на европската културна историја, која не го заборава својот идентитет, но смело гледа кон иднината. Визија за УКИМ како отворен, инклузивен, флексибилен и европски ориентиран универзитет, кој не го заборава својот идентитет, туку смело гледа кон иднината. Во следниот период, нашата посветеност ќе биде насочена кон уште неколку приоритети. Зголемување на уделот на практичната компонента во наставата и посилна соработка со стопанството и со јавните институции. Поддршка за млади истражувачи и креирање на услови тие да останат и да напредуваат во нашата земја. Подобрување на наставните програми со фокус на интердисциплинарност, дигитални вештини и општествена одговорност и одржливост во секоја смисла. Од владата уверуваат дека интензивно работат на нов закон за образование. Универзитетов годинава има поголем буџет, а визијата на државата е студентите да ги полнат универзитетските холови и амфитеатри, а не да заминуваат на странските катедри. Министерката за образование вели дека посветено работат УКИМ да се брои на листата од 1000 светски најдобри универзитети. Се разбира, образованието и науката кај нас се едно единствено нераздвојно нешто. Годинава имаме најголем буџет во образованието, што значи и повеќе средства за високото образование. Буџетот за наука е речиси двојно зголемен, минатогодишните 360 милиони денари, годинава се зголемени на 680 милиони денари и веќе објавивме три повици за распределба на средства за научно-истражувачки проекти. Главниот фокус на студентите треба да биде посветеноста и одговорноста кон науката. Најдобрите студенти на универзитетот добија златник со ликот на светите Кирил и Методи за нивниот постигнат успех. Во време кога брзаме кон следниот успех, често забораваме да го прославиме оној кој што сме го направиле денес. Бидете благодарни на себе, на вашиот труд, на оние кои што беа покрај вас, вашето семејство, вашите пријатели, професорите. Од универзитетот велат дека во следниот период ќе бидат посветени на зголемување на практичната компонента, поддршката за младите истражувачи, ревизија на наставните програми и социјална одржливост.